Бизнисмените кои што произведуваат медицински канабис во земјава настојуваат државата да им дозволи да извезуваат производи во странство. Побарувачката е голема, уверуваат тие. Чекаат пратениците во собрание да гласаат законски измени за тие да можат на тој начин да го прошират бизнисот со таргетирање на странските пазари. Потребно сега веќе конкретни чекори во смисол на носењето на измените на новиот закон. Имате постапка во која што се бара, значи, носење на измени. Првото е либерализација на извозот на цвет, кој што сега во моментов се бара, за да може да ги ослободиме постојните македонски лиценцирани производители да извезуваат. И второто е знаење и дефинирање на условите кои што се потребни за добивање на сериозно производство од Македонија. Добро е да се извезува канабис и бизнисот да се проширува и надградува, смета адвокатот и активист Јанаки Митровски. Но тој го поставува прашањето, дали компаниите кои што произведуваат воопшто ги исполнуваат стандардите кои што се почитуваат во Европската Унија. Многу малку од нив ги исполнуваат GMP стандардите, па дури не им дозволи, аки им дозволи државата да ги тоа предлогат и да се извезуваат цвет, та повторно треба да исполнуваат тие GMP стандарди, за да тој цвет воопшто влезе во земјите на Европската Унија, каде што нормално сите правни лица ги таргетираат, бидејќи таму се постигнуваат највисоки цени. За целото време извршната власт и ова и претходната се грижат само како да го навидат и прошират големиот бизнес, што повторно ќе потенцирам не е проблем, меѓутоа се доведуваме до парадоксална ситуација да напоредно, односно во исто време, уживатели и пациенти жестоко се гонат и тука гледаме проблем. Проширување на бизнисот со производство на медицински канабис не може да се случи без владата да повлече чекори. Потребно е да се основаат Агенција за канабис, Национална лабораторија, како и Институт за канабис. Сето тоа не може да помине без национален координатор на целиот тој проект. Се уште никој не е назначен на таа позиција.